Местната заедница на селото Дългобевци, кој припаѓа на општина Новаци, во знак на благодарност, градоначалникот Лазар Котевски го прогласи за почесен граѓанин на ова село. Тие му дадоа и трајна лична карта, а именуваа и улица по него. Лазовска улица, без број, се мораме да обележиме и таа улица. Па ова се случи на сега, кога беше Великден во црквата, каде што представникот нивниот ги читаше некои и нарече 10 Божји заповести, кои јас ги имам остварено. И 11-та Божна заповест ми дадоа за задача да му изградам културен дом за млади. Ќе биди, да ви кажам. Навистина сум многу благодарен на тие жители. Не направивме нешто кој знае колкави овие капитални објекти, ама сепак за ова население доволно тоа. Благодарение на него, Дългобевци воскресна од анонимноста, инфраструктурно се промени, културно и спортски напредна и верски соживеа со Бога. Се вброи во големите развиени населби со визија за поубава рурална населба и срекна иднина на нејзините жители, се вели во плакетата со која Котевски е прогласен за почесен граѓанин на Дългобевци. Многу голем мотив, навистина ми дава многу голем мотив. Јас и за изборите добив огромната поддршка од локалното население. Сепак, таквата доверба носи поголеми одговорности. И во натамошниот период јас се трудам да ги остварам. При доделувањето на признанието, црковниот одбор рекле дека за нив градоначалникот е како златна рибка.